Расипнички се однесува. Затоа не го гласавме буџетот, бидејќи тој буџет е се осе не развој. Тој буџет е буџет кој што во наредните 2 години ќе ги колабрира сите јавни предпријатија, ќе го колабрира самиот град Скопје и ќе не задолжи во наредните не знам колку години да исплаќаме заради расипничкото однесување. Дали кога изгласавме во ноември месец на 18 ноември субвенција од 110 милиони за плати во ноември и декември, дали тие плати се подели? Очигледно не, бидејќи сега дебатираме и луѓето штрајкуваат пред врата за плата за декември. Зошто немаат плата за декември кога ние гласавме? Да, тука се зборува за реструктурирање. Најголемото реструктурирање би започнало и реално, ако сака председателката на Нова алтернатива да го помогне ЈСП, сега е моментот да си даде оставка. Поголема помош од тоа нема. Тука е првата причина и првата помош е тука. Дај си оставка, одме ќе им помогнеш инстантно. Ако си имал некаков удел во програмата за модерно Скопје, минимум што треба да правиш тука е да ја браниш. Минимум што треба да правиш е да идеш да ја браниш таа програма, ако си имал било каков удел во неа. Мене не ме изгледа дека ти се поистоветуваш со таа програма која што сакаш да лажеш дека си ја пишувал. Ако си ја пишувал, дојди тука брани ја. Гласај за бесплатни автобуси, бе дечко. Немој да се криете позади мицкаски. Што ќе ви пишат, тоа ќе кажат како одговорница. Значи со тие субвенции од 110 милиона се исплатија двете плати. Значи и во ноември исплатиме плата и во декември. Да знаете. Ја ставам на гласање. Кој е за, молам дека ја рака. Штувани, за одлуката гласале 22 членови на Советот, воздржани 13, немаше против. Како резултат на гласањето констатирам дека одлуката за давање на субвенции на ЈСП Скопје за 2024 година не е донесена. Со тоа дневниот за седмицата испратен. Јас заклучувам седмицата, благодарам. Редовна седмица ќе имаме на 31 јануари. Знам дека не дало субвенции треба да се изгласа. Знам дека не дала плата. Како ме би е срам, jer народот таму мрзне надвор. Па уште повеќе утре ќе мрзне, да знаете. Вашите деца не мрзнат, моето дете мрзне. Срам да ви е. Не шетавте 4 дена, вие шетавте. Сега да добро рече преска советникот. Паушали знаете да зимате. Ние не зимаме паушали. Ништо не зимаме. Треба да се срамите. Со наши гласови дојдовте вие тука седнавте. Со мојот глас. И гласовите на овој и тие народ надошто се. Срам да ви е. Вие комшија сте ми во Скопје себе порано. Доаѓавте, зимавте гласови од кај нас. Што ако заврши седницата? Брати се пак таму решавај. Како ние да правиме? Како да живееме? Што да јадеме ние? Кажи ми што да јадеме? Ше една модерна ги ти свикаме, не е проблем. Имаме кур. Што да јадеме? Кажи ми што да јадеме, друже. Кажи ми што да јадеме. Зошто си одиш? Кажи му на моето дете дојди објасни му таму што да јадам јас. Добро заврши. Што да јадам јас, кажи му. Кажи му што да јадам. Абе дојди кажи му на моето 15 годишно дете. И неделата имаше роден ден, не може да му славам, се шетам со Мичо по полициски станици, бе. Не може вчера да му славам роден ден на моето дете, бе. Море да, дала за тебе порете. Ќе дадеш пак да бараш гласови кај мене. Да бе, да. Јас одговорно тврдам овде пред сите дека вработените излегуваат онака како што се договараат меѓу себе. Без комен сме. Значи немат ни душа, ни срце, ништо немат тие луѓе внатре. Јас да ви кажам една работа. Ништо тие немат. Барат гласови, плати не дават. Срам нека име. ЈСП е предпријатие на град Скопје. Град Скопје е основач на ЈСП. И затоа град Скопје стопанисува со ЈСП. Значи ние работиме за некого и нашата мака и нашиот труд влегува тука, а бараме повратно од нив милостина за да добиеме плата. Тоа е луѓе. Значи ние сме градско предпријатие. Основач на ЈСП е град Скопје. И затоа град Скопје треба да мисли за нас. И ние имаме семејства.